Почитувани граѓани, скандалот со повлекувањето на обвинителството во случајот против Максим Димитриевски ја откри целата вистина. Максо доби награда од Мицкоски за предавството што го изврши. Се покажува зошто Димитриевски влезе во коалицијата со Христијан Мицковски. За да се спаси себе си од одговорност и од судски прогон. Тројанскиот коњ е конечно разобличен. Сите криминали на Димитриевски се под заштита на Мицковски, кој целосно го контролира. Максим не е коалициски партнер, тој е декор, инструмент и политичка маска. Единствено што функционира во неговиот политички ангажман се бизнис интересите и внатрешните шеми за функции, тендери и влијанија. Толку. Максим Димитриевски не е алтернатива. Тој е измама, која граѓаните ја прочитаа и повеќе не му веруваат. На Куманово, ниту на Македонија, не и се потребни такви ликови. Ни требаат чесни луѓе со став, со интегритет, со принципи. Куманово заслужува повеќе и подобро. Куманово заслужува правда, а не политички пазар со обвинителството. Правдата може да биде одложена, но нема да биде избегната. Одговорност ќе има кога тогаш. Ви благодарам.